Добар ден и добро утро. Поздрав до сите наши гледачи, поздрав и до тебе, Роберт. Започнуваме со отворената програма, а и денес како имаме навистина многу гости кои што не би сакала да ви ги откриам уште на самиот почеток. Оно кое што со сигурност го знаете е дека гостин денес како не биде едно дете за кое што зборува целиот свет, наша гордост, дете кое што потекнува од Македонија, дете на кое што сме навистина многу горди, не само заради тоа што е и тоа што го прави, туку и заради неговата енергија и страст кон животот. Денес како имаме многу убава енергија, многу позитивна енергија во нашето студио, кој што би сакале да ја пренесеме и во вашите домови, и во вашите срца. Ке започнам веднаш да ви го представам, како што спомнав, детето кое што е навистина инспирација за сите нас, кој што го запознав во живо, лично, пред само неколку минути, да ви кажам веднаш ме освои со сите оние разговори кои што си ги направивме. Не ви е непознато, сте го гледале многу на интернет, го имам по телевизиите, еве го повторно во канал 5. Денес ке зборуваме за нешто кое што е навистина истина посебно и вреди да се каже, а тоа е да ја споделиме неговата приказна која што стигна на секаде по сите светски портали, па денеска е и овде во отворената програма, да стигне приказната и до вас. Јане Вилковски во отворената програма. Јане, добар ден и добре дојде. Добар ден. Како си? Добра сум, како се вие? Одлично, ти благодарам многу. Некако си ми посебно расположен денеска. Хелпа. Да се каже. Да се каже. Јане е овде на госте со неговата мајка, госпоѓата Деница. Госпоѓа Деница, добро дојдовте во отворената програма. Верувате дека сум почестана што сте денеска наши гости, затоа што обожавам гости кои што пренесуваат убава енергија. Верувам дека Јане ќе го постигне тоа што сме си го замислиле денеска. Ви благодарам на поканата. Добро ве најдов. Како сте вие, кажете ми? Добро, фала. Расположени како и вас. Знам дека Јане она барем кој што го разговаравме сега е дека обожава камерата и дека уште од многу пред неколку години веќе почнал пред камера. Да. И така да воопшто нема трема, сака се да си каже, многу е расположен, така ја не гледам нешто си ми насмеа. Јас од дете тука или не знам кој канал беше, од дете од 4 годинки, сум бил на камери во на телевизија, ме викале. И да, тоа сега сум више навикнат на камери, немам гајле. Немаш гајле. Так, а сега колку годинки имаш? Од 4 ако си почнал, колку си сега? Па сега имам 9 години. Па ти веќе не си дете? Да. Па не сум виша дете. Па веќе си дечко и пол човече, така? Е, па дечко помеѓу дете. Помеѓу дете и помеѓу дечко. Добро, јас би сакала сега да ви го представам и човекот кој што веќе не е гостин, туку си ни е, тука си го домакинивме, тука си работи, тука можам да го кажам и наш колега кој што многу убаво си ја знае својата работа, секогаш во кујната, онаму каде што си е свој на своето, а тоа е Аце кој што и денеска ќе ни готви одлични специалитети. Аце, добре дојде во отворената програма. Секој вторник, ако не е вторник, среда се дружиме заедно во студиото. Како си? Одличен, како и секој вторник. Добро утро до тебе и до сите гледачи на канал 5. Знам дека нешто ќе готвиме тука при крајот, некои тестенини имаш. Секако да, денес ги спремаме макарони обични, мислам, во обична форма макарони, пене, ригате. Така. Ќе ги спремиме со зеленчук денеска и бел сос. Така. А дали имаме нешто благо еве вака затоа што знам дека децата го обожаваат благо, па да го почастиме нешто, Јане? Да, направивме некои чоколадни бисквити. Аха. Вака изгледаат. За Јане да се... Може ли вака јас да ги земам сега, ќе излезам овде од кадар? Ете, така ти благодарам многу. Добро, излегов од кадар, нормално, еве, кажав. Еве, чоколадни бисквитчиња за Јане, кажи ми, Јане, дали сакаш благо? Да ви кажам. Могу, ама... Јас сум повеќе по солиното, не сум по благото. Брат ми е повеќе по благото, а не сум по благото, не сум по солиното. А, па макарони јадеш ли, еве, Аце, после макарони... Ја, ја мру јадам макарони. О, Аце, значи имаш задача макароните кои што ќе ги подготвиш денеска да му се допаднат на Јане. Се радам дека ќе бидат вкусни и добри како што секогаш ги правиш. Аце? Да, секако, да. Добро, слушам, добро, да. Дали сме се уште секако, тука? Секако, да, ја веќе спремам тука водата за макароните, така, за да бидат на време, нели? Така е, добро, да не ти се мешаме сега во работата, ќе те оставиме, а ние ќе продолжиме овде со Јани, со неговата мајка Деница. Малку подоцна ќе запознаете уште двајца гости кои што се ногиат во студиото, но, како што кажав, не би сакала се на самиот почеток да ви откријам. Сторијата која што заврши на страната на УЕФА потекнува од овде од Македонија и е за нашето дете, кој што е помеѓу дете и момче, како што си кажа, со своите 9 години, и го имаме овде во студиото, е тоа што Јане
Многу сака да биде фудбалер, тоа е неговата животна желба, му се исполни сонот да го гледа Кристијано Роналдо кога беше тука. Тој ти беше омилен фудбалер или некој друг беше? Како беше? Па Кристијано Роналдо ми е омилен фудбалер дека е дека прави добри работи, прави добри дела и така натаму. Так, а за неговата страст кон фудбалот, ете на самиот почеток, јас би сакала да споделиме едно видео уште кое од кога се појави вирално почна да се шири на интернет. Јас би сакала доколку е подготвено од режијата да го видиме видеото за Јане и за тоа како тој се однесува на терен, затоа што сега го гледате во студиото, но не секогаш е тој таму. На терен е свој на своето. Да го погледнеме видеото. Футболот за мене ми значи. Кога играм футбол, ја заборавам на све. Јас во мојата електромоторна количка можам да го водам тимот, можам да бидам капитан. Цела фамилија моја го сака фудбалот. Нешто ја што не можам да правам, или брат, или татко ми, или мајка ми ми помага. Тие ми даваат поддршка да го добијам лекот и да бидам фудбалер како Роналдо. Кога јас гледам фудбал, мене ми буди чувства, среќност. Јас не можам да одам. Јас сум роден дека да не можам да одам, бидејќи имам спинална мускулна болест. Сите на светот можат да играат фудбал. Не, нема везе какви се, како играат фудбал. Важно, треба да бидат еднакви и треба да се почитуваат и да не се и да се почитуваат. Да, тогаш како после ова видео да не се насмеете и како да не ви побуди ова видео чувство на среќа и радост кога ете знаете дека кога нешто толку многу го посакувате, навистина не е невозможно да се оствари, дека и универзумот ќе ги скрои сите планови за да ви се оствари оваа желба, како што сите желби му се остваруваат на Јане. Јас мислам од нели со оглед на тоа што сака да биде фудбалер и тоа го прави, тоа може да биде. Нели Јане, нема никакви пречки, нема никакви кочници во животот. Да, па никој луѓе не веруваат дека може тој лек да стигне во Македонија, или некој луѓе што нешто не може да прават, нешто што не може да прават, веруваат дека не може да го направат. Ама усвари и јас што не можам да одам, ќе стигне тој лек во Македонија и ќе продам. Не мора да оние си мислат дека нема да продам. Они нека си мислат дека нема да продам. Ама ти ќе продиш. Ама ја ќе продам и сите луѓе што имаат некакви проблеми, ке ако се борат за своите права, ке го остварат тоа што го сака. Госпоѓо Деница Алалдовија, какво дете сте израснале? Значи, верувам дека сте навистина многу горда мајка со оглед на зборовите кои што ги слушам од 9 годишно дете. Понекогаш и јас се изненадувам. Тоа видов пред малку. Вака се збунувам. Од зборовите кои ги користи, дали ги слуша, гледаме да не зборуваме многу пред него, гледаме да детството му биде што е можно побезгрижно и да си ужива во животот, затоа што сметаме дека е најважно неговата среќа и на секој човек дека е најважна среќата и задоволството. За другите работи сме ние тука сега за сега. Така, ајде поразговараме малку повеќе за дијагнозата на Јане, за сето она со кое што тој се соочува, како тоа може да се спречи, како може да се излечи и така натаму. Тоа е генетско наследно заболување кое што се наследува од двајцата родители.
До пред една година неполна немаше лек, не постоеше лек во светот. Излезе сега, значи на крајот на 2016 година за прв пат се одобри во Америка, веднаш потоа по неколку месеци и во Европа, значи се одобри лек кој што долги години беше во истражувачка фаза, сега само се комерцијализира и се дозволи да се продава, односно да се дава на пациенти. И тогаш беше во истражување покажуваше значени резултати и оние пациенти кои што беа во истражувањето продолжуваат и понатаму да го примаат и нормално дека земјите, останатите земји се вклучуваат, кои што ги обезбедуваат терапиите за своите пациенти. Иначе, диагнозата се вика спинална мускулна атрофија. Таа се не може да се спречи, се може да се диагностицира пренатално, но бидејќи спаѓа во групата на ретки болести, само по индикација се испитува, што значи дека едноставно животот е лотарија и треба да се справите со се што ви носи. Ние нас животот не научи дека на вистина треба да се живее секој момент и со полна плуќа затоа што не знаеме што ни носи денот. Да, токму така. Како што кажа Јане, тој самиот доволно е да верува, да има поддршката од родителите, она кој што го слушнавме и во видеото, и од најблиските, и дека сите желби можат да се остварат. Така, Јане? Секој што го сака тоа и што се бори за тоа, не со раце, се бори со зборови за своето право, ке му се остваре. А тој што се плаши и што не се бори за своето право, тој не може да го добие. Јас за тоа сакам да ги појаджам луѓето, да се борат за своите права и должности. Браво, Јане. Знаеш ли каква мотивација си ти сега на сите луѓе кои што се пред малите? Епа, јас оваа реклама ја направив за да ги инспирирам другите луѓе да не дека сите се еднакви. Еве, ја не можам, дома, пак можам да играм фудбал. Затоа ја направив оваа реклама за да знаат дека сите луѓе се еднакви, некои луѓе што имаат проблеми, си мислат дека некои други се они тоа не се добри и некој или што така, и јас сакам да ги инспирирам луѓето да не се плашат и да се чувствуваат еднакви. Сите се еднакви и сите се луѓе на светот, нема различно ни. Леле, што да го прашаш после овој мовет? Кажи ми, ајде, што да го прашаш? Ти те зебуваат вака луѓе по возрастни кои што имаат проблеми во живот да ти се јават на консултација? Случува тоа? Добро, за прави обрски учеше, веќе и од трето, нали? Јас сум како поп, ким кажа се што ќе барат. За такви проблеми. Ти се случува често вака да им помогаш на луѓето? Некој да си се исплаче пред тебе, Јане, мака да си има и да си ја каже. Мама. Мама најчесто? Да, па ја еве некој што не знае како да ми шутира кога играм фудбал, ја му кажувам да шутира да не ме погледи. Например, ја се им викам на сите да шутираат по земја, бидејќи како шутираат високо. Јас не можам да одбранам, може му друг глава, тоа неколку пати ми се случило. Добро, супер. Јас имам неколку фотографии подготвено. Со господијата Деница Бажи одбиравме фотографиите кои што би сакала додека ние се разговараме да кружат. Тоа се фотографии од Јане. Ете го има на терен, значи го има со многу фудбалери кои можат гледачите да видат. Јане, кажи ми ти, зошто сакаш да бидеш фудбалер? Од кога ти се појави тебе таа страст према фудбалот? Па мене, ја мине фудбал најчесто, мојот живот најчесто ми се одвива фудбал, бидејќи кога беше лето, беше топло и со другари игравме, игралици, игравме фудбал, како што видовте на видеото. Играме шо. Секад ако јас сум дома, они ке ме викнат мене не за на игралиште, или ако они се дома, јас ке отидам на игралиште, нема никој, ја ке отидам, ке ја викнам. Па ние секад со мој другари од школа и од улица, си помагаме и си помага. Си так. Помагаме секад, некад. Ја им помагам на нив, некад они на мен. Така, и во фудбалот одлично се согласувате, си играте едни против други. Па да, најчесто ја го водам тимот, дека најчесто го маните кажуваа што треба да прават, затоа ја водам тимот. Ги распоредувам на кои позиции да одат и како да играат, кој на кој да подаде. А од каде учиш ти вака? Дома гледаш фудбал? Ја
нас имаме, имаме игра на таблет и гледам и дома футбол. Имаме игра на таблет и си ги, там пишува голе, горе, там која позиција се, например, напред тој страйкер, десно крило, лево крило, централен форвард, или како да се вика. Ај, не знам на англиски, не знам да преведам. Продолжи се, нема проблем. Right forward, тоа значи десно... Да, некој од десната се. Ете така. Добро, и од тоа таму се научи, секој нон-стоп си гледаш, па ја си гледам футбол, некој што дома терен да гледам футбол. Кажи ми Кристијано Роналдо, која го виде, како беше? Па, јас направив една поза со него, еве, како што ке, ако овие покажат. Да, мислам дека имаше и фотографијата, ја видела таа баш. Ова е една слика, таму го видов на постер и се реков, ајде да го копирам. И го копирав и таа слика го видов едни рекламери от таа та кампања Tickle Game, тоа е еднакви игра. Така? Го видат. Ја видов таа реклама, слика. Еве ја сликата, види колку е убава. Еве сме. И? Ја видов таа слика и си рекоа дека може оваа слика да инспирира други луѓе, да ги инспирира и затоа направа реклама, да се каже. Така, и ја не стана вистинска сензација, не само во Македонија, туку во цел свет. Ти годи вака вниманието, ти се јавуваат, ти пишуваат. Па, на мајка ми најчесто дека она има... На Фейсбук? Да, мене не ми е баш толку интересно Фейсбук, Инстаграм и Твитер. Чиста работа. Ја, Јутјуб, и футбол. Да, и на игралиште таму да се играш нормално. Што, ке сега седиш нешто на интернет, така? Да, е, па ја викам на мама, само седи на интернет. Да, ние повеќе родителите се на интернет, тоа да се разбереме. Господја Деница, како што кажам, верувам дека ви е секогаш интересно дома, значи нема злодневни моменти, нема ништо посебно. Има многу. Има многу, не ми се верува. Е, сега ова не ми се верува, што го кажаш. Па може него да му се здосади некогаш, а мене не ми е досадно никогаш. Да, кажете ми, иако ситуацијата со Јане таква каква што е, гледам дека од ништо не е скратен. Тој се уште се функционира како 9 годишно дете и се ги прави истите работи што ги прават сите 9 годишни деца. Па, како ќе ги поставаме работите? Така. Во главном, добро, имаме ние голема среќа од некои аспекти, да речеме, имаме среќа што има услови, како, например, запишане во редовно училиште, каде што е на вистина инклузијата на едно завидно ниво, така. Димитар Георгиев Беровски во Хром, има одлична екипа околу себе, значи, локално си функционираме во својата населба, каде што градиме односи со заедницата и тоа функционира идеално. Јас мислам дека е тоа една голема предност. Другарчињата и нивните родители се едно од најголемите поддршки наши, негови пред се, па и на семејството, наставничката негова и среќата малку не прати, да речеме, 16 дечиња се во училиште, што многу значи за да се посвети внимание во клас. За да се посвети внимание, за да се таа сплотеност и тоа другарство да се развива на едно убаво ниво. Потоа, како што кажав, локално си се дружиме и по дома. Тој има и помал брат, Јане, има помал брат Огнен, 3 години е помал, така што никогаш не е досадно. Он исто така се ангажира во фудбалот, сега почна првача и сега почна да и да тренира фудбал. А љубовта во целото семејство преовладува, што татко им, кој што своевремено и тренирал фудбал и го обожаваат сите заедно фудбалот, ја користат секоја прилика. Дури, ја мислам дека, што и да се спомни или да се понуди, да речеме, ако го прашате, што сакаш за поклон, топка. Колку топки имате дома денес? 16. 20. Ги броевме 20, не ми кради. А дресови се така собира, така што малце... За менеджирање на сето тоа, а менеджментот него, вака навидум изгледа дека е
дека ништо не недостасува, дека функционира како секое 9-годишно дете, но тоа бара доста жртва, доста енергија, поготово што поддршка недостасува, сериозна поддршка, значи услови за движење не се обезбедени, се останува на нас, значи ние да си обезбедиме одвозило, инвалидска количка, електромоторна му следува на секој 3 години, но често знаат да се расипа, да не се во функција, па имаме секогаш бараме начин да имаме резерва за не дај Боже, затоа што тоа се неговите нозе стално велам. И често пат имам и поддршка, многу често имам и поддршка од наши селеници во Америка, од каде што уствари и имаме донесено доста донации за да неговиот квалитет на живот биде на ниво какво што е замислено и предпоставено од медицински аспект, значи апарати за дишење, за кашлање, за мерење на пулс, за сукција, тоа се медицински термини кои што медицинските лица би ги разбрале, оние истите кои што ја знаат диагнозата, јас често пати избегнувам пред деца да зборувам и посебно пред моето, но ја знаат сама во каков тип на дијагноза е и колку е важно како секојдневното менаџирање на ситуацијата, на состојбата, за да остане во ваква кондиција, да не прогресира, така и што порано почнување со терапијата за зачувување на здравјето и каде животот. Каде е кучните, така желиме, тука во Македонија за тој лек? Каде се кучат работите? Па не знам. Може би затоа што е релативно нов. Ајде да бидеме оптимисти. Оставам простор дека ќе се убрзаат работите од кои ќе се добие министер. Колку што можам јас да се вмешам во... Значи, не можам да се интересирам так. И немам ни простор да се интересирам и да притискам повеќе, но сите знаеме дека се чека министер за да се одредат, да тргнат некои работи на подобро. Тоа спаѓа во, сама спаѓа во групата на ретки болести. И слушајќи ја Весна од представникот на Сдруженијето за ретки болести, знам дека и други дијагнози имаат проблеми. Нашата група на пациенти е многу мала. Ние немаме се уште своје здружение, но сега сме во фаза на формирање, родителите. Значи, некаде околу 5-6 дечења се, значи, бројката е менлива. Во секој момент може да се диагностицира ново, но може и да се, како да речем, да се изгуби битката на другите категории, затоа што таму има неколку категории. Како и да е, да бидеме оптимисти дека од поднесеното барање некаде околу март-април месец оваа година, до сега имаше доста веројатно турбуленци во тоа министерство, но дека ќе се најде начин да се одговори. А што се чека? Се чека единствено на покан од министерството до возникот, каде што ќе може да се почне со преговори околу цената, затоа што таа е висока. Леко спаѓа во орфан лекови. Тие по автоматизам се скапи, затоа што се за мала бројка на пациенти. Не е тоа лек за секојдневна употреба и автоматски тоа ја крева цената. Но пак имаат фирмата производител Биоген, има програми за поддршка каде што може да поддржи една држава во развој, да речам, или ги взимаат и другите аспекти во преговарањето, како влие на каков е стандардот на таа држава, како влие врз социјалата, врз здравството, па практично дури имаат и мотивациони начини, на, да речем, како пример на две платени, една гратис и така нато. Битно е само да се покани, затоа што фирмата не доаѓа на покана на здружение или на родител. Исклучува треба да биде во прашање држава, која ќе застане, ќе преговара и ќе гарантира долготрајна терапија и без никаков прекин. Значи сега останува да чекаме да се средат работите и негде да тргне конечно. Чекаме веројатно министер и средба. Тоа е првото да речам, нешто. Не знам. Така би рекла јас. Да. Јани и ти чекаш истото, така се исто чекаме. Па да, и потребно другари и да сеушката горда што ми помогна да го направам, тој спот дека он ги припреме и ова така. Аха, да поздравиме. Да поздравиме. Добро. Јас би сакала сега да се префрлиме во другиот дел од студиото почитувани гледачи, каде што имам уште двајца гости, за кои што би сакала да зборувам исто така за нешто кое што се случува овде на нашето поднебие. Поднебие, знаете дека барем секогаш кога сме имале потреба негде да помогнеме, секогаш сме го направиле тоа. Ние барем како тим на Канал 5, на Здрава Македонија, отворената програма и така натаму, но и вие како заедница и како Македонија, можам да кажам, сте се докажале како
многу хумани луѓе, па така да би сакала да се докажеме уште еднаш за една девојка која што вчера ја барав, денеска, не, завчера ја барав, вчера ја најдов, денеска веќе ја имам во студиото, активно работам на случаевите, значи. Би сакала да ја запознаете 24-годишната Марина Јовановска, за која што прв пат дознав на интернет, прочитав снилиците, оние апели со кои што секојдневно се соочуваме на социјалните мрежи. Незината приказна на вистина ме трогна и би сакавме заеднички како тим, решивме да ѝ помогнеме на оваа девојка и сакавме да ве вклучиме и вас во целиот овој процес на помагање, па затоа ја донесовме во отворената програма, самата таа да се ја раскаже својата диагноза, својата ситуација моментално и да видиме што сите заедно можеме да направиме за неа понатаму. Марина, добре дојде во отворената програма. Како си? Здрава, добро ве најдов. Пред се сакам да се заблагодарам до сите граѓани што ми помогна првиот пат да заминам на лекување во Германија, Берлин. Исто така голема благодарност до Театар Комедија и до вас, Жаре, што сепак таа последна хуманитарна представа сакаат да донираат за мене. Многу сум благодарна на сите што ми помагаат и што се уште се мојата поддршка и за понатака да успеам во тоа што сакам да продолжам да се лекувам. Значи, јас имам повеќе диагнози на левото око. Повеќе од 95% ми е изгубен видот на левото око. Има голема можност да се префрли на десното око. Така. Поради тоа, бидејќи во нашава држава, за жал, нема простор за вакви ретки болести, значи со фондот, со очна клиника, немам конзилиарно мислење, не ми одобруваат. Тие се контрадикторни, значи ако викаат дека тука нема лек за мене во Македонија, сепак не ми одобруваат и морам да го одберам овој начин за лекување, значи со донации, се видов дека се уште постојат хумани луѓе, значи луѓе што сакаат да помогнат и многу им благодарам на сите што се уште се моја поддршка и за понатака. Така, Марина, ти првиот пат беше во Берлин, во Германија. Да. Таму што се случуваше, кажи ми? Таму замина исто така со помош на хумани граѓани. Така, од хуманите граѓани ги собра средствата. Да, за тоа сум премногу благодарна, значи до сите како што кажав. Добро. Таму одев на електростимулација, значи тоа се третмани. 10 до 15 третмани има, бидејќи за оваа диагноза не постои операција за жал. Мора така да се лечи со третмани. Сега вториот пат кога ќе треба да одам, значи тоа е во февруари, повеќе третмани треба да правам и затоа и поскапо и ќе биде лекувањето. Сега ќе треба 15 третмани да имам. Првиот пат бев само на 10 третмани. Имам мало подобрување од првиот пат. Се надевам дека сега вториот пат ќе имам уште повеќе подобрување и тоа. Да, да се надеваме мислам дека ќе биде така. Подобро, да. Да, јас би сакала затоа што ти кажан или во разговорот зошто е Жаре тука, па би сакала да им го представам и Жаре на публиката, вашиот омилен актер од театар комедија и наш нормално дечко кој што го гледате по се поголем број на представи и мислам дека треба ни дае карта се со Јане затоа што на Јане кога му кажав дека ќе бе представник од театар комедија, обавезно си баравме карта. Жарко Димовски овде во отворената програма, Жаре, добре дојде. Многу улоги гледаме на театарот, но денеска имаш сосема друга улога тука како гостин да зборуваме за она која што го организира театар комедија за Марина. Како си прво да те поздравам? Микрофонче имаш или од Марина? Ај од Марина. Да. Ви благодарам на поканата пред се, ги поздравам сите гледачи. Се чувствувам супер прекрасно секогаш сме расположени за помош, како што кажа Марина, се уште постојат хумани луѓе и тоа е многу добро да се знае и да се обзнани на јавноста за тоа што како се губи вербата во луѓето, така и се добива назад, кога ќе разбереме за вакви акции, кога има се повеќе и повеќе донаци. Значи да, фала на прашање, добар сум. Да верувам дека си добро и дека си расположен и дека беше убава вест која ти кажав дека со Марина ќе бидете заедно. Абсолютно, да. Абсолютно. Сега се запознавте прв пат, така? Да, да, да. Ете, супер. Представата е Мечка. Ако не се лажам, имаме некој инсерт, јас би сакала да ги пушти режијата додека се разговараме ние со Жаре. Инсертите од Мечка, тоа е една представа која што ќе се одржи кој ден точно? Утре, утре. Заутре? Утре. Утре така? Вечер се одржува, значи среда 29 во 20 часот. Представата, како што знаеме сите, ќе биде хуманитарна. Ова е една акција која што Театар Комедија ја прави веќе неколку години уназад, но сега почна да ја прави секој месец, значи еднаш месечно Театар Комедија ќе игра представи за
за донации. Значи сите кои што имаат потреба од донации, Театар Комедија е тука и е отворен за соработка. Кога можат да помагаат сите, можеме да помагаме и ние, и тоа го правиме на драга волја и зошто па да не. Да. Не ви е ни прв пат, не ви е ни последен пат, нели да помагате, барем тоа што го знаеме, е дека секогаш сте биле тука и расположени за вакви случаеви, нели секој на свој начин актерите нормално дека ќе направат представа. Апсолутно. Да ги поканиме сите, така? Да, јас ги поканувам сите кои што можат утре во 20 часот да дојдат во Театар Комедија да дојдат. Представата е доста забавна, комедија е многу динамична и нема да трае повеќе од саат и 10 минути, така да дојдете тука на интензивно, кратко и бомбастично смеење. Ги поканувам сите навистина што сакаат да дојдат, што можат да дојдат и што се желни да ѝ помогнат на Марина да го оствари својот зацртан, како се вика тоа, цилј би рекле сите, ние би рекле цел, така, апсолутно зацртана цел. Значи да се помогне, се работи за здравјето на една млада девојка, така да повелете дојдете сите. Мислам дека треба да бидеме и да останеме хумани. Може ли да ми кажеш само Мечка е тоа некоја комедија или што вака според нас? Мечка е комедија, тоа е култен текст на Чехов. Аха. Едночинките на Чехов, значи Мечка едно тие, многу интересен текст, доста добро напишана комедија со скриени пораки, затоа ги поканувам сите кои што не ја гледале ова текст што се изучува во средните школи, така да дел од општата култура на младите, така да тие кои што не ја гледале, кои што не го знаат текстот, навистина посакувам да дојдат и да ја гледаат. Ако не дојдат утре, се разбира да дојдат воопшто, да си го посетат Театар Комедија како добра институција која што е пред се образовна, па понатаму и забавна и убава. Ете така, верувам дека ета е многу гледачи кои што се моментално сега со нас, доколку немате утре што да правите слободно во Театар Комедија на представа Мечка. Јане, ти сигурно ќе бидеш таму, така? Да се земеме ние по една карта да идеме на Мечка и ние да изгледаме. Кога последен пат си бил у театар? Јас не памтам, ете, минус за мене. Пет години. Пет години. Е, па ете. И ја пет години и ти пет години и да одиме кај Жарко у Театар Комедија. Вас. Да? Ајде. Ајде, тргаме. Не уште сега, сега пробата ќе ја фатиме, сигурно ќе пробаат нешто. Кидеме утре. Сакаш утре? Може. Добро. А реже, дали имаме фотографија? Јас би сакала од Марина. Имаме фотографија спремена со телефонски броеви. Да, ета на која што можете да донирате. Може да постои некоја време на екраните. Марина, со секој телефонски повик донираме 100 денари, така? Да. Со секој телефонски повик се донираат само 100 денари, кои мене ми се од голема значеност. Премногу сум благодарна до сите што сами ме контактираа да ми помогнат. Значи, јас не очекував дека стварно се уште има толку хумани луѓе. Така, ти пишуваат вака на социјалните мрежи? Да, да, цело време. Значи, цело време има некој што сака да помогне. Да. Така, добро. Еве ги телефонските бројчиња. Да, после ќе ги објавиме уште еднаш, па би сакала, нели, доколку сите вие сте во можност, тоа не е никогаш присилно, нели, тоа го правиме со своја волја, со своје срце. Ете ги уште еднаш ги гледаме. Ако може само еден телефонски повик, дали сте на T-Mobile, на One, на VIP, не е важно. 100 денари донирате за Марина да замине во Германија во вторник, затоа што постои опасност дијагнозата се префрли на другото око, така? Да. Колку што знам, колку што разговаравме пред да започне емисијата, тоа е нешто кое што се си го имала од поодамна, само што не било навреме откриено. Така, да, тоа мене ми се има појавено пред повеќе години, кога бев средно. Така. Значи, тогаш јас почнав да не разликувам бои, одредени нијанси, блиски бои за гасити. Редовно одев, значи, на офталмолог, но никој тоа не го увиде ке мене. Доколку тоа беше увидено на време, ке се спречеше, немаше да дојде до ова, но, за жал, тука медицината не е до толку напредна и тоа не се увиде бидејќи е ретка болест, значи една од ретките. Сум во Македонија што ги има тие диагнози и за жал нема лек тука во Македонија. Се надевам дека во Берлин, Германија ќе успееме. Така, значи за тоа не е потребна никаква операција како што разбрав. Да, за тоа не постои операција, за тоа се само електростимулации, значи на струја. Се работи за нервите, значи тие електростимулации го смируваат нервот, кој што ми прави да ми биде матно, значи на едното око ми е изгубено повеќе од 95% од видот и за жал може да се префрли на другото око, затоа треба што поскоро да се реагира.
Така, кажи ми како се снаоѓаш еве сега во општо социјалниот живот каков ти е или пак еве од здравствена перспектива да фатиме. Знам дека често те прашуваат сигурно имаш главоболки и немаш, се случува нешто со тебе. Како се движиш помеѓу луѓе? Дали можеш, дали безбедно можеш да одиш сама негде во гужва? Па сама не можам, значи секогаш треба да имам придружба со мене. Значи за на улица конкретно, за да преминам улица, значи за семафорот, за пешачкиот, дали е зелено, дали е црвено. Так. Не можам сама секако на улица, не можам да читам, значи многу тешко. Скоро па ич. Не можам да читам, значи и за во кујна, за општо функционирање низ дома, значи потешко од другите луѓе. Значи сепак треба да има цело време некој со мене за да ми помага за што и да ми притреба. Така, кажи ми што ветуваат тие електростимулации, така ги нарече, така? Да. Што ветуваат тие? Да ги направиш и тие 15, како што кажа? Да, 15. Што ти велат лекарите од таму? Лекарите од Германија велат дека со тие електростимулации, значи мене ќе ми се смири окото, нема да ми, бидејќи тоа не може да се излечи скроз, но може да го спречи за да не премине на другото око, да се спречи за да и за да не го изгубам видот скроз. Добро. Јане, за тоа што ти некако многу позитивна енергија ни шириш, би сакал ли нешто да ја кажеш на Марина? Ете, и она има некој свој проблем. Епа, Марина, и ти имаш проблеми како мене за тоа. Добро е тоа што се обидаме по стадионари. И еве, ако само треба се бориш, да се бориш и ќе ти се оствари твојот сон да ти се поправи. Видот и ќе можеш да читаш и ти не работиш, не можеш да ги правиш, ќе можеш да ги правиш. Срце! Хвала ти, Јане. Така, и сите треба да се борат. Да, колку убава енергија ти пратихме, ме вака од Јане. Нели е инспирирач кој ќе го слушнеш тоа од 9 годишна дете? Да се бориш, да не се откажуваш, животот продолжува понатаму, се ќе биде во ред. Да, за чудувачки, значи, убаво е што има толку позитивни деца, што шират позитивна енергија, што се борат. Так. Уште од мали, така треба. Така треба, нели, Јане? А на Жаре ќе му кажеме ли нешто вака на представа кој ќе му идеме? Ке му идеме, ја ке се маскирам у кловон и ке идам таму. У кловон ке се маскирам? Па дај некоја улога да ти најдеме таму нешто на сцена. Сакаш ти да бидеш актер, кажи ми? Ја така да бидам футболер. Футбол, епа не, еве улога со футбол, Бажаре, ке ти најде нешто? Не, одстапува. Нема, никој не може да го прешал. Има ли некоја улога, Жаре, вака за дете во футболер да го правиме на сцена? Еве на микрофонче. Секогаш има кога треба, нема никаков проблем. Јас Јане те поканувам да ни дојдеш на некоја проба кога сакаш. Ќе ни дојдеш на некоја проба, ќе видиш како ние функционираме. Ваш, ке дојде. И доколку ти се бендисува, ке... Може да ќе станеш и глумец, не мора да станеш фудбалер, нели? Или фудбалер, глумец, глумец, фудбалер, ќе направи некоја комбинација. Може, две професии ќе имам. Па да, па што да не? Па зошто да не? Пишува дека мора една професија, нели? Така е. Да, ама нема да си дам дома да вечер. Е, па види ти на актерите сега како име. Да, проби до касно, верувам, представи, да после сте изморени. Да, абсолютно, пробите ни почнуваат од 10 до 2, потоа имаме, ако имаме некој снимање, зависи некоја тезга што се викаме, ние од 6 се враќаме во театар, од 20 часот ни почнуваат представите, до 10-11 на вечер, така да Јане по цел ден, секако сме излезени. Ништо, Јане, тоа е светот на возрасни, да мора да се навикнеш. Па и на фудбалерите тоа им е, не се доја дома, се ете, така. Одет. Кристијано Роналдо, мислиш, има приватен живот, убаво му е, така, тој може убаво има пари, ама... Он има пари, ама се влечка на се... На сите страни? Не. Снима реклами, мора се убави женски таму да го гледаат, да го свикаат. Да, таман ке си доја дома, некој ќе му пише... На Фейсбук? Пише порака, ај дојди, а ој ка се, ај ќе отиде по пак. Ќе му пише, баба, ги дека, ај, остај тебе на мира. Остај тебе на мира, си го живеам живот. Не, ми е само на животот да се врткам околу светот, остај тебе малце дома со жена ми. А, ма чекај се, тој има жена или нема, не разбрав. Сега, деца знам дека има жена. Не, сам дека има бивши еден. Бивши еден, тоа не има. Тоа се има некенки некој, така? И да, да се каже да. Ама и деца многу има, сега му се роди едно последно, четврто ли, кој е поред? Не, ако не рече му се роди, прво имаше едно, па сега му се роди две, ова го е на ова лето. Летоска, мислам.
Ама не сум сигурен дали му е бившата или му е стварно жена. Не сум. Кој ли знае, треба да видиме на интернет дали му е сега ба. Жена, бивша ли му е. Кажи ми, ти симпатија имаш ли вака, шеташ, искачаш? Е, па за жал не. Е, сега за жал не. Зашто? Е, ајдам, да најдам. Само во школа не можам ја да излезам од дома, од школа и дома. Е, па може во школа ќе најдеш некоја? Дај Боже. Дај. Само да не те нервира. Како беше мојот? Само да не ме нервира. Не, нешто не заинтересиран си. Ја не дојди во театар, јас ќе ти најдам симпатија. Еве ме жаре, таму има сигурно девојки. Дојди во театар, јас ти гарантирам дека ќе најдеме симпатија. И тоа нема, нема како клон да излезеш. Ќе излезеш со топката вака сите ќе те сакаат, веруваш? Да. Ама да, женските се врдат по фудбалери, трчаат. Па фудбалери глумци па готово. Да, не... Жари е по глумци? Да, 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 како не. Плюс фудбалери глумци. Добро, добро, убава реклама направивте сега, добро. Значи, девојките по фудбалери и по глумци. Добро, овде сега ќе направиме една кратка пауза, да, затоа што јас треба се префарлам во кујната, кажавме дека обожаваме тестенини, ја не обожава тестенини. Може ли да отидам во кујната да ме пуштиш ти направам нешто убаво ја ја ти заедно? Нема гајле. Нема гајле, така ќе ме почекаш? Ја, да, со тебе или тука да те почекам? Ти тука почекаме, па јас кога ќе бидат готови, ќе донесам и за тебе и за сите. Да, ве сум повторно во другиот дел од студиото. Јане, макароните ти се готови да заврши емисијата, веќе ти ги носам да пробаш, може? Може. Ете, така, а госпоѓа Деница, затоа што немаме нешто многу време да додадеме за самиот крај нешто околу активностите кои што, во кои што инволвиран директно Јане? А ги има многу, знам, барем читаме многу по интернет цело време. Возбудливо е ова околу спотот и самото снимање беше така голема, беше доста интересно. Покрена значи голема побуди, голем интерес. Е сега има и доста совест, мислам, граѓани кои што се јавуваат и кои што и дел од нив, поготово од Охрид градот, овие два дена не контактираат, сакајќи да изразат поддршка, да се чуе гласот на Јане за лекот и се организираат спортски натпревари. Тоа се предпоставува дека ќе бидат фудбалски. И во училишта во Скопје, како што наслушнав, оставаме да видиме што ќе следи. Имаме и ние едно изненадување за понатаму, некој исто следен голем настан што е поканат Јане, но не би смееле да се очуваме во тајност. А сега за сега ќе се вклучиме во локалните спортски активности, како и секојаш до сега. Е, супер. Јане, и тебе ти е цело време возбудливо. Да. Сакаш да одиш во Охрид? Па, дека никога што сум бил, би било убаво. Никога што си бил во Охрид? Била, ма заборил, бил мел. Си бил мел, така? Да. А каде најмногу сакаш да идеш вака, да шеташ, еве, и не з Македонија, може и надвор? Да, па, ја Шпанија, не сум дулта. Е, мама, Шпанија. Остај ти Охрид, Охрид еме го тука. Која сака може да е у Шпанија, која ќе го носи? Не, која ќе соберам пари. Е, па дај нешто да собереме некој денар. Која ќе се вработам. Е, така, како ќе се заработиш. Леле, а што би сакал да работиш? Ете, например, ако не си фудбалер, да речеме. Имаш некоја професија што би сакал да бидеш? Банкар или не? Како банкарта? Менеджер, како? Па да се каже менеджер, да. Менеджер, па ти може да менеджираш спортски клуб. Па да. Ке продаваш играчи таму, ке заработуваш милиони. Да, милиончиња, ке си да... Леле, ке се фалам еден ден кој ми бил во студио гости. На светска звезда, која ќе го видам Јане таму. На некој спортски терен, со сите звезди. Сите те сликаат, сите се тепаат за интервју, а јас тука ти имам во студиото. Ека не се тепа, се поеден, поеден. Ја за секој имам време. Браво, не знаш ме, да нема тепачки така, а ти се расположен. Нема тепачки, еден поеден сите ќе ги распоредам. Како што ги распоредуваш играчите, така и новинарите, нели? Баш така. Леле, ја не, навистина ти посакувам сите желби да ти се остварат. И јас, значи, верувам дека ќе ти се остварат затоа што гледам со каква страст и со каква жар во очите ти зборуваш за тие работи. Па ете, ја едва и чекам тој лек да дојде во Македонија. Хајде, нека дојде да ти кажам и ја едва и чекам за тој лек. Да, дека нас има, немаме многу деца во Македонија што не може да дадам, околу 6, за тоа едва и чекаме. И јас чекам едва и другите деца не спаќа. Ете, така.
И кога ќе дојде тој лек, после ќе можеме да правиме планови за иднината колку сакаш. Охо-хо! Охо-хо! После ќе биде што ќе биде. После пак ќе ни дојдеш, ако? Ќе дојдам, викнете се мој, јавете се кај мама, ја одма дојдам без проблем. О, ете така, мама, веќе сме договорени. Слушаме, да. Вака, би сакала да споделам фотографијата од Марина уште еднаш и би сакала да постои некое време на малите екрани. Тоа е уште едно мало подсетување дека треба да донираме нели за Марина, која што веќе ја имаме во студиото. Марина, нешто за крај, ете, имаме уште две минутки до самиот крај. Прво би сакала нели ти се заблагодарам за ова гостување, затоа што не е лесно да дојдеш тука и да го споделиш сето тоа. Многу верувам дека ќе се соберат финансиските средства, затоа што секогаш сме помагале, посебно за таква убава девојка како ти. Тука сме и би сакале да направиме уште повеќе доколку можеме, затоа ја објавуваме фотографијата. Еве сега ќе ја видиме за кратко. Навистина ти посакувам многу среќа и цврсто верувам дека успешно ќе излезеш од оваа битка. Така и јас се надевам дека ќе успеам, бидејќи имам желба да продолжам понатака, значи да функционирам нормално како сите луѓе, да работам, да се завршам факултет, се да биде како што треба. Му посакувам на Јане побрзо закрпнување и сите желби да му се исполнат. Е, јасно ти. Фала ти. И им посакувам на сите среќа, значи сите што боледуваат од било каква болест, да успеат во животот, да се борат и да не се откажуваат. Да, токму така. Убава порака за крај. Жарко, ти благодарам и на тебе што беше наш денешен гостен во студиото и ќе се гледаме се почесто на представи, затоа што ете спомнавме со Јана одамна не сме биле, но тоа веќе јавно го кажавме, тоа веќе треба да се коригира. Нешто барем кое што треба да го посетуваме и да здавиме малку повеќе акцент на културниот живот, нели доста да губиме време по интернет и по Facebook, да тоеме се забавуваме и да научиме нешто ново од вашата уметност. Апсолутно, да. Благодарам уште еднаш за поканата и да ги поканам сите гледачи да дојдат утре вечер во 20 часот во Театар Комедија да ѝ помогнеме на Марина. Ја на исто и јас ти посакувам добро закрпнување на сите на кои што... Фала, и јас ти посакувам утре добро да глумиш. Фала ти, злато моја, и на сите кои што ми е потребна помошта. Ние сме тука секогаш како театар отворени за соработка и да им помогнеме. Ви благодарам уште еднаш. Супер, одлично. Да, со убави зборови го завршуваме првиот дел од отвореното студио. Продолжуваме понатаму со временската прогноза, сутрински вести и со Билјана Дебарлиева. Останете со нас.